Добро се одвива вакцинацијата. Заклучно со вчерашниот ден, близу 30.000 граѓани се вакцинирани. Во оној дел кој што значи вакцинација по пунктовите, некаде околу 12.000, од вкупно 22.000 распределени дози на вакцината AstraZeneca. Понатаму тука во салата Борис Трајковски денеска завршува вакцинирањето на вработените во критичната инфраструктура, со што го заокружуваме тој процес, и од утре почнува вакцинацијата на постарите граѓани, како на дополнување на овој систем кој што веќе се спроведува во пунктовите. Тоа значи дека вакцинирањето во сите пунктови широм државата и тука во Скопје продолжува по оној терк закажување како што трае. Фреквенцијата на спроведување е нешто зголемена изминатите денови, и од оние 700 до 800 на ден, сега се тоа вакцинирани на ден околу 1000 до 1500, и согласно пријавените термини тоа се спроведува во сите градови. Од утре ќе започне вакцинирањето и на помлади од 75 годишни граѓани кои што се пријавени во системот на сајтот вакцинација МК или преку матичните лекари, и тие ќе добијат термини. Најпрво во Скопје, заради тоа што тука најголем притисокот, тоа значи дека сите 74 и 73 годишни граѓани кои се пријавиле во следниот период ќе бидат вакцинирани. Во овој момент од вакцината Спутник 5, веројатно на крајот на денешниот ден ќе останат околу 2.500 вакцини, кажувам приближни бројки, на кои што ќе надополниме 2.000 вакцини од AstraZeneca. Оде остаток од вкупно 24, заради тоа што близо 22 се распределени, и 1.000 кинески вакцини кои што пристигнаа како донација, и тоа е отприлика вкупната бројка на до вчера пријавените граѓани во Скопје на 73 и 74 годишна возраст. Како ќе доаѓаат вакцините, така овие системи ќе се надополнуваат. И сега дозволете само да кажам што е тоа што е најавено согласно информациите кои што ги имаме до сега. Од компанијата Pfizer, преку нашиот директен договор, на 19 и 26 април по 10.000 дози. Понатаму се уште очекуваме потврда, имав ја средба со кинескиот амбасадор, презема обврска да ете направи што може. Вчера имаше некое поместување, добивме информации дека тој административен дел таму во Кина се забрзал. Исто така очекуваме информација и од руската амбасада за дополнителни количини на вакцината Спутник. Повторно би требало 76.000 дози на AstraZeneca да стигнат до крајот на месецот, зашто утрово разговара со представничката на Светската здравствена организација. И она што значеше помош преку трилатералните договори од Европската унија, кои што ги најавија за месец април, очигледно дека ќе се поместат, и според последните најави од утрово е дека ќе пристигнат во првата недела на мај. Така да, тоа се засега информациите како вакцините ќе пристигнуваат, од кој што најголема количина најнаш очекуваме да стигне од Кина. 200.000 вакцини ќе бидат распределени по овој систем на вакцинација кој што веќе се спроведува ширум државата. И само уште една информација, ќе работиме на во овој период кој што е пред нас, очекувајќи и кинеските вакцини, кои што ќе направат најголема промена у динамиката на спроведување на вакцинација, и места за масовна вакцинација во уште неколку градови, по примерот на салата Борис Трајковски, а тоа ќе бидат градовите Куманово, Штип, Кавадарци, Битола, Охрид и Тетова, покривајќи соодветни региони околу овие здравствени домови кои што може овој процес да го изменаджираат со кадар.